Почитувани, за само една година локална власт, ВМРО ДПМН го направи она што најдобро го знае. Хаос во градот Скопје. Граѓаните, за една година од ДПМН добија само блокади на сите страни. Блокиран јавен сообраќаен превоз, блокирана универзална сала, блокиран проект пречистителна станица. Нула развој, нула проекти. Одговорност за катастрофата што му се случува на Скопје е само на ВМРО ДПМН. Тие ја кандидираа Даниела Арсовска за градоначалник на град Скопје и ја добија поддршката од граѓаните, но не само за град Скопје. Добија и мнозинството во Советот на град Скопје, ги добија следствено на тоа и членовите на управните одбори во сите јавни предпријатија. Сите предходно споменати функционери се во тесна релација со Христијан Мицковски и ВМРО ДПМН. Токму затоа, ВМРО ДПМН е виновно за хаосот кој што ни се случува. И наместо да бара решение, Христијан Мицковски повторно изиграва шпицен градоначалник. Повторно раскажува постапки за тендери и кажува како треба да се реализира тендер за набавка на гориво за потребите на јавното сообраќено предпријатие. Штом се споменат тендери, провизии, веднаш ете го Мицковски и кажува како тоа треба да се реализираат. Мицковски и ДПМН ги имаат сите механизми да го запрат хаосот во главниот град и да ги прекинат блокадите на Скопје. Наместо да се занимаваат со тендери и провизии, нека седнат во Белиот дворец и нека почнат да работат за да ги прекинат блокадите. Скопјани не заслужуваат блокиран град, кој наместо да се развива, стагнира. Ви благодарам.